Средношколци од државните стручни училишта од машинската, електро и сообраќајната струка се натпреваруваа за наградата Лидер во средното стручно образование 2017-та. Во Средното општинско училиште Никола Карев во Струмица учениците се докажуваа теоретски и практично, презентирајќи ги своите знаења и вештини стекнати во средните стручни училишта. Значи, тоа е натпревар на лидер на струки за четиригодишно образование. А тука настапуваат ученици кои се најдобри во своите струки, најдобри во своите профили во нивните училишта. Тоа се повеќето од нив, односно сите се во четврта година, се избират најдобрите лидери на профили, потоа од профилите застапени во струките се избира најдобар лидер на струка. Тоа е натпревар кој се одржува четврта година по ред. Тоа е нешто ново, меѓутоа, според мене, највисоко ниво на натпреварување за средни стручни училишта, бидејќи избираме, еве како што е случајот денес, избираме најдобри лидери во машинска, во електро и во сообраќајна струка. Економскиот развој лежи во стручното образование, со оглед дека кадрите од овие училишта се барани на пазарот. Од таа причина треба стратегија во која активно треба да се вклучи и стопанството. Значи, ние самите си го срушивме, самите мораме да го подигнеме тој углед на стручното образование. Прашањето е сега како? Значи, комплексно е прашањето. Не може во образованието да се каже: „Ова направете го и ќе го вратите угледот.“ Меѓутоа, една од основните работи која што стручното образование ја прави и ја има улогата да подготвува кадри спрема пазарот на трудот. Тоа значи дека компаниите, пазарот на трудот, сите релевантни чинители во образованието треба заеднички да имаат колаборативен пристап, да работат заеднички во остварувањето на целите, односно во зголемувањето на вештините кај децата, односно нивните знаења. Поддршка за натпреварот Лидер 2017-та стаса и од општина Струмица, кои секогаш даваат акцент на вакви натпревари, за да младите ги докажат своите знаења. Чест е да се биде град домаќин на натпреварот Лидер на струка 2017 за ученици од електромашинската и сообраќајната струка од 11 стручни средни училишта, кои по четврти пат се одржува во нашата земја, а во организација на Министерството за образование и наука на Република Македонија и Центарот за стручно образование, а чиј домаќин е Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица. Натпреварот Лидер се организира веќе четврта година, каде најдобрите средношколци од стручните училишта по одредени образовни профили се натпреваруваат на едно место.